Љубиша Савески е магистер по висока мода и дизајн, љубител на шешири, професор во Државниот училиштен центар Партенија Зографски во Скопје. Тој ја сака книгата и пишаниот збор. Таму се крие еден цел нов свет, важен за Љубиша, кој е со оштетен слух и говор. Љубиша разгледа повеќе изданија, внимателно листајќи ги страниците една по една. Оти времето застанува кога имаш книга в рака. Со помош на толкувач, тој на спарното скопско попладне успеа да се разбере со продавачката на централниот плоштад. Ве прашува колку е новиот завет? 300 денари. А ве, попуст може? Нема. Кожен повет, а другата е 200. Кожен, 200. Значи да, ова 300, ова 200 денар. Окей. Тоа е со Милчин Дралгород. Тоа е глумец. Глумец. Прилепчанец. Добро, нешто за мода, дали имате некаква литература? Нема. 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 Има. Има. Мода нема ништо. Никогаш не, сте, не држите или? Имаме како не. Ма. Само тоа е внатре. Вели да ви помогне? А не, многу време треба. Да. Вели кога би имал слободно време, ќе го направи тоа. Да. На крајот Љубиша се реши за Библијата. Љубиша е роден тетовчанец што живее во Скопје, татко на три деца. Неговиот професионален пат е импресивен. Од инклузивно основно образование и средно уметничко училиште во Македонија до студии во Романија и потоа магистратура, преку учество на модни ревии за висока мода во Италија и во Франција, неколку годишна авантура во приватниот бизнис, се до професор во Партенија Зографски. Многу ја сакав фамилијата, татковината и се вратив назад. Се обидов да формирам своја фирма, бев многу храбар, со многу идеи и ја отвори својата фирма која функционираше неколку години. Меѓутоа, се случи периодот на корона, кој практично ме доведе во колапс и тоа ме натера да размислувам за нова појдомна точка. Тешко е да се живее во Македонија, бидејќи немаме толкувачи. По известно време бев повикан и се вработив во Државното училиште, односно тоа е Државен училишен центар за образование и рехабилитација на младенци со оштетен слух и говор. Таму сум веќе 3 години вработен како професор во текстилната насока и работам со деца и многу сум задоволен од работата, бидејќи имаме можност да креираме, да патуваме, да разменуваме училишни искуства на глуви ученици овде и надвор од државата. Љубиша се врати дома, каде секојдневно се соочува со бариери и пречки, кои парадоксално му ги поставува самата држава. Институциите се непристапни, толкувачи нема. Законот речиси и никој не го есапи. Па Љубиша и луѓето како него се одсечени од општеството. Јас сум татко на деца, имам синови. Не можам да комуницирам со банка. Не можам да комуницирам во школа. Например, сакате да купите стан, да се распрашате за кредити. Каде ќе најдете толкувач? Едноставно е неизводливо да се живее без комуникацијска пристапност. Најважното нешто кое државата мора да изнајде решение и да го реши овај проблем, бидејќи станува проблем со сериозни димензии. Јас размислувам, да, еве сега имам уште едно дете, третото дете ми се роди. Како ќе го носам во болница, на преглед, на консултација? Јас и мојата сопруга, двајцата сме со оштетен слух и говор. Како ќе го носам во градинка? Како ќе го следам неговиот развој во школа кога би го запишал? Знаете, тоа е животниот пат на секое семејство, вклучително и на моето. Сопругата на Љубиша е русинка од Москва. Но таму работите се многу поинакви. Впрочем, како и во сите развиени земји, кои вистински се грижат за луѓето со оштетен слух и говор. Се е пристапно. Посетив училишен центар таму да видам, каде што има 500 глуви деца под еден покрив.
театрите, сите театри имаат свои перформанси. Или тоа е прилагодено со толкувач на знаковен јазик, или глувите се директно актери кои учат драмска уметност, односно имате целосно представи на знаковен јазик и театрите се полни. Овдека имаме сериозен проблем. Пораката од Љубиша е многу едноставна. Живееме во 21. век и бараме рамноправни услови. Подпишаните конвенции за човекови права не смее да останат само на хартија. Јас сакам да ви кажам, јас сум глух и сум свесен, не можам да бидам пејач, но моето срце е живо и моето срце ја пее мелодијата на животот и на љубовта.